А во вакви ситуации, дали треба да се бара помош? Да, треба да се бара помош. Треба што побргу да се набави од страна на Министерството за здравство и интерферонот. Вие спомнавте Куба. Куба затоа се повикани и побарана помош од Италија од страна на Куба, бидејќи Куба е земјата која што повеќе од да не е единствената земја нели во светот која произведува интерферон. А интерферонот е единствен докажан лек кој делува против вирусите и мислам дека тие се добри познавачи на борбата против било какви вируси. Дали треба да се бара помош? Секогаш треба да се побара помош од сите земји. Ама не да се излезе по пресконференција дека чекаме респиратори, а денеска ние немаме ни еден респиратор.